Zdravo. U ova video lekcija ke работиме imaginarna единица и imaginarni brojevi od temata na kompleksnite brojevi, znači koja što je potrebna za da znajete za da pomenete natamo последната tema, znači za kvadratni ravenki. Znači množestvo na kompleksnite brojevi je sledno množestvo so koje što prv pat se sretnuvate. Ke objasnime što je to. И поготово за ова лекција, значи за имагинарната единица. И ќе решиме неколку задачки. Значи темата е за втора година средно и втора година гимназија. По дефиниција, имагинарната единица и на квадрат по дефиниција е минус 1, односно квадратен корен од минус 1 е имагинарната единица. Е сега, еве вака имаме. Примери одма, да ги решиме овие равенки. Првата равенка x на квадрат минус 9 е еднакво на 0. Ако минус 9 ката преврлите од другата страна, ќе стане плюс 9, па само x на квадрат е еднакво на 9. Ако извршите коренување, само x ќе биде плюс минус корен од 9, или едното решение x1 е 3, а второто решение x2 е минус 3. И да ги замените облека за x1 е 3 и минус 3, ќе добиете точно бројно равенство. Со тоа, значи, вие сте ја решили равенката. И ова не беше ништо посебно, значи, ова секој ќе го реши и до сега ви беше ова јасно. Но задачата под B, x на квадрат кога е плюс 9 еднакво на 0, ова плюс 9 кога ја префрлите од другата страна, имате минус 9. И секој ќе коренувате, ќе имате квадратен корен од минус 9. И сега, ако имате вака, под коренот, значи, негативен број, тој минус 9 може да го запишете како минус 1 по 9, па да го разделите коренот, корен од минус 1 по корен од 9. Корен од минус 1 по дефиниција е имагинарната единица, а корен од 9 ката е 3. Значи решенијата ќе бидат плюс минус 3i. Значи имате комплексен број како решение, односно комплексниот број кој што се одржи само имагинарен дел. 3i и минус 3i. Обшт случај, значи, имате вак, и на прва вие и, и на квадрат може да го разделите вие минус 1 по дефиниција, и на трета вие минус и, и на четврта вие и на квадрат по и на квадрат, односно 1. И понатаму, ако ги разделувате степените, и на пета е, и на четврта по и, па ќе добиете само и на седми, и на четврта по и на трета, и така натаму. Значи, вие треба да запамтите дека и си е и на квадрат ви е минус 1, и на трета ви е минус и на четврта ви е единица. На кој би да е степен, значи, ито, се сведува на крај, значи, или ќе добиете и, или ќе добиете минус 1, или 1, или минус, или и, или минус и, или единица, или минус единица. Значи, ако имате вака и на некој степен, тоа може да се запише и на 4 пати по k плюс r, каде што k е количникот, а r е остатокот. Најлесно ќе видите тоа на примери. Значи, еве вака, и на 327. Прво ќе си го поделите на страна, 30, пошто е поголемо од четворка, ќе го поделите 327 со делено со 4, и ќе добиете количник 81, а остаток ќе добиете 3. Значи, ова 327 може да го запишете како 81 по 4, плюс остатокот 3. И сега, тоа се сведува на и на само на остатокот. Ова веќе го занемарувате, значи и на трета. А и на трета, знаете дека и на квадрат по и, односно минус 1 по и, односно резултатот е минус и. Ако имате вака и на минус 125, бидејќи негативен експонент, ќе го спуштите реципрочна вредност, ќе направите, ќе имате 1 врз и на 125, и повторно исто, 125 ќе го запишете како 4 пати по 37 плюс 1, еве го тоа поделено, имате количник 31, а остаток 1, значи 4 пати по 37 плюс 1. И сега имате и на прва овдека. Кој имате 1 врзина прва, значи треба да го дорешите, значи да направите еден вид рационализација, не сме во именителот да има и. Затоа ќе множите и горе и доле со и ќе добиете, горе 1 по и ќе добиете и, а 1 по и ќе добиете и на квадрат. Така да ќе имате
и горе, а во именител ќе биде и на квадрат е минус 1, односно минус и како резултат. Пресмета вредноста на изразите, еве се и на 2002. Ова 2002, значи го делите со 4, добивате количник 500 и остаток 2, значи и на 500 по 4 плюс 2, односно и на квадрат, а тоа е минус 1. Ако биде 1 врз и на 2002, на сличен начин имате 1 врз 5 по 400 плюс 2, односно и на квадрат ви е минус 1, 1 врз минус 1 добивате минус 1. И задачата по двоје малце по-карактеристична, сега имате вака и по и на квадрат, по и на трета, па се до и на десета. Изимате првите 4 и по и на квадрат, по и на трета, по и на четврта. Исто така, за вторите 4 правите така во заграда и вадете и на четврта напред. Фактички, ова и на четврта по и ќе ви даде и на пета, ова и на четврта по и на квадрат ќе ви даде и на шеста. Значи, сте ги земале до 4 тука, а овдека сте земале до 8. Ви останале уште и на 9 по и на 10 да ги додадете тука. И сега ова во заграда може да се излече како заеднички множител пред заграда и од првата заграда ќе ви остане единица, од втората заграда ќе ви остане и на четврта. И на 9 ќе го запишете и на 2 по 4 плюс 1, а и на 10 на 2 по 4 плюс 2. И сега, значи и то си е и на квадрат е минус 1, и на трета е минус и на четврта е единица. Во заграда значи тоа 1 плюс и на четврта како и на квадрат по и на квадрат минус 1 и помножено со минус 1. Ова ќе биде 2 по 4 се изоставува, значи и на прва и на втора. И сега ова и со ова и се поништува, минус 1 со плюс 1 се поништува, значи првата заграда имате 0 помножено со обдека имате 2. 1 плюс 1 2, 0 по 2 плюс и на квадрат ви е минус 1. Овој производ е 0, значи не го отпишувате и како резултат добивате и минус 1. И последната задачка за од оваа лекција, значи разложи го во производ. Ако ви беше x на квадрат минус 49, ова 49-ка може да пишете како 7 на квадрат и која е вака со минус, ја користите познатата формула за разлика на квадрати, x минус 7, помножено со x плюс 7, односно x на квадрат минус a на квадрат минус b на квадрат е еднашка со минус, еднашка со плюс, a минус b помножено со a плюс b. Но овде имате со плюс, немате со минус и не можете користите класична разлика на квадрати, него ја користите таа формула, ама на вториот член додавате и. Значи x на квадрат плюс 7 x на квадрат, x на квадрат плюс 49, 49 го запишувате како 7 на квадрат, и ова кога ќе се разложи, x минус 7 и помножено со x плюс 7 и. Значи, на второто додавате и, кога имате овде плюс. Слична е задачата под Б, со тоа што оваа седмица сега ќе ја запишете како корен од 7 па на квадрат. Треба да добиете квадрати, а што ми имате вака со плюс, тогаш на вториот член ќе го додадете и. И ќе имате x плюс корен од 7 и помножено со x минус корен од 7 и. Овако го помножите, ќе го добиете ова пробото. Толку во оваа видео лекција, се надам дека ви се допадна, доколку имате потреба, можете да пишете на мејл или да се јавите за приватни часови. Благодарам.